И подсетување само кога ќе ги слушнаме кандидатите со изведба на вторите песни, тогаш жири комисијата ќе каже она што има да го каже, впечатокот кој што го оставил врз секој од нив, секој од кандидатите и кој оди понатаму, кој не. Во меѓувреме ги повикуваме сите оние кои што имаат било каков талент, како да се тоа добри таленти, не само пеење, да се пријават во третата сезона на македонското талент шоу Нови и млади, и одлично ние тука се дружиме, се забавуваме на свој начин, секој си е победник. Победник во она што го работи, затоа што на вистина се труди и вика, а ни дај да направиме премиер, ајде викниме, и не можам да му кажам не. Ела до мене Бојан Стојановски, да го поздравиме момчето, кое што во моментов го гледате со кларинет, дел од оркестарот на Нови и млади. Краток мовет, па ќе те слушнеме. Печалбарско беше орото, така? Бојан Стојановски. Може јас. Мило ми е што сум дел од оваа емисија, тој е прекрасен оркестар. Сакам да го представам на народот, ќе наречам тоа печалбарско рок, таква инспирација што добив и да го крстам, да се заблагодарам пред се на сите тука што ми дават преголема поддршка за нешто што го работам, преголема благодарност до професорот Кирил Стојчевски, кој е творец на таа мелодија што ќе слушните во продолжение. Си се најави и ќе си се одјави и тоа е тоа. Повелите, слушаме и уживаме. Само овде застани си да си најубав.